Во тек е новата објава на општина Кочани за отуѓување на градежно земјиште собственост на Република Македонија по пат на електронско јавно надавање. Предмет на надавањето е градежно неизградено земјиште собственост на Република Македонија, предвидено со деталните урбанистички планови за град Кочани. Во објавата се нудат две парцели за индивидуално домување кои се наоѓаат на кракот од улицата Асном во населбата Оризари со површина од 531, односно 496 метри квадратни. Заинтересираните за викенд куки на Пониква имаат нова можност за избор од 7 понудени парцели со почетна цена од 61 денар за метар квадратен. Парцелите за изградба на викенд куки на Пониква се со површина од 542 до 1076 метри квадратни. Со оваа објава се нудат и три парцели за производство, дистрибуција и сервиси, а се наоѓаат во местото викано Бел Камен, една парцела со површина од 1337 метри квадратни, потоа една парцела во местноста Крижевска со површина од 2903 метри квадратни и една парцела во местото викано Керамидница со површина од 11603 метри квадратни. Целосната објава со почетните цени на електронското јавно надавање, роковите и постапката и условите за учество се објавени на веб страницата на Општина Кочани. За градежното земјиште наменето за изградба на објекти за индивидуално домување и за изградба на викенд куки, пријавувањето е до 20 јануари, а за градежното земјиште наменето за изградба на објекти за производство, дистрибуција и сервиси за лесна индустрија и мало стопанство, пријавувањето е до 30 јануари оваа година.